Во средата на улица Гоце Делчев во Куманово беа повредени 10 работници кои вршиле градежни активности, откако железната мрежа врз која се града темелите на една палата паднала врз нив. Синдикатот на работниците пред Министерството за транспорт и врски одржа пресконференција. Обвинија дека и покрај тоа што нивниот синдикат побарал службен одговор за повредените работници, такво нешто не добиле. Да, побаравме информација, меѓутоа никој не ни даде и никој нема немаат, вика дека немаат надлежност. И добро ви е прашањето, ме подсети на друго. Значи, ние побаравме уште лани или оваа година на почеток, мислам дека лани беше, минатата 2018, координативно тело, кое или некоја комисија која ќе води сметка заедно со министерствата, која ќе води сметка за неправилностите на градилиште. Во каква состојба се повредените работници ја прашавме директорката на Кумановската болница Снежана Захариева. Таа телефонски ни рече дека 5 работници биле префрлени во скопските болници, а другите биле третирани во Кумановската и се пуштени на домашно лекување. Последниот кој што беше задржан во Кумановската болница со невролошки испад на лева шака, на прстите на левата шака, еве имам сознание дека утринава дежурниот лекар го има пуштено на домашно лекување, значи тоа е во добра општа состојба. Останатите, значи, се на домашно лекување и се во добра општа состојба, немаат потреба од хоспитален третман. Од Скопската болница каде се сместени повредените не ни дадоа информации за нивната здравствена состојба. Според Хелсиншки комитет, во 2018 година имало 124 повреди, а на годишно ниво 33 лица го губат животот на работното место. Во нашата земја од 2010 до 2018 година животот го загубиле 318 работници, а повредени биле над 890 работници.